Владата со 120 милиони евра ќе ги решава долговите на над 20 општини во земјава. Премиерот Зоран Заев истакна дека во тек се преговори со банките за да се добијат поволни кредити. Преговараме со банките и рековме дека очекуваме до крајот на април или крајот на мај месец да ги заокружиме овие процеси преку колку што е можно поевтини каматни стапки, државата да подигне средства, да ги даде на општините, а општините на еден рок од 15 до 20 години ги враќаат токму преку ДДВ-то како гаранција која што го добиваат од државата. Овие пари ќе се пуштат во стопанството, се должи на стопанството најповеќе, но ќе ги направи стабилни општините и капацитетни да влезат во костец со секојдневните проблеми на граѓаните. Овие долгови кои што ги имаат се буквално камен кој што ги притиска доле да тонат самите општини. Следниот чекор ќе биде градоначалниците и советите на општините да одлучат колкава ќе биде сумата која ќе ја земат за да ги вратат долговите. Инаку во Источна Македонија најзадолжени се општините на крајниот исток. Делчево со 4 милиони евра долг е лидер и е најзадолжена општина по глава на жител. Оваа финансиска инекција ќе значи многу за општините кои имаат блокирани сметки.